Ке бидеме во една од свеќерниците кај нас, да прашаме. Добро програма во живо. Се насладувавме со здрав оброк. Се надевам дека уживавте во она што го подготвивме. Ужива и нашите гости. Па да ве прашам за оценка на здравиот бурек. Како ви се допадна, госпоѓа Јасмина? Искрено не очекував дека ќе има вкус на бурек, меѓутоа многу блиску до бурек вистински и навистина превкусна. Господине Ласко. Одлично. Игор. Ете, чинијата кажува. Чинијата кажува. А сте ја наместили и буквално затоа што понекогаш ножот и вилушката го кажуваат она што го чувствуваме за тоа што сме го конзумирале, вие значи дека ептен сте задоволни. Да. Ме радува дека нашите гости се насладува и топло ви препорачувам да Урдата Олимпус биде дел од вашиот дом. Здрава ужина со големи здравствени придобивки, каква што е богата со протеини, ниско ниво на јаглехидрати и одличен извор на калциум. Направете само од 100% и пастеризирано кравио млеко. Ова е хранлив производ кој ќе го зајакне вашиот ден. Може да се конзумира во различни комбинации со овошје, зеленчук, во гранола, на тост или салати. Но многумина го користат и во готвени рецепти како што се палачинките или здравиот бурек кој ние денеска го направивме за сите гледачи на Здраво Македонија и секако за нашите гости кои што уживаа во истото, а верувам дека и вие уживате досега бар со нас. Не го менувајте каналот бидејќи имаме уште многу што да раскажеме, а имаме уште многу фотографии кои што ќе ги покажеме. Во овој дел започнуваме како единствена дама во ова друштво со госпоѓата Јасмина и неколку нејзини фотографии кои ги издвоив од вашиот официален Facebook профил, па да видиме што издвоев. Госпоѓа Јасмина, првата фотографија. Осмо одделение, Калимеро нема правда, почнуваме со училиште. Така е, почнуваме со прва ваша фотографија училиште. Следна фотографија, исто верувам доста емотивна и за вас и за оно што го имате споделено, па ќе ни раскажете вие. Дворот на баба. Ето, од каде потекнувате, од каде е вашата баба? Јас сум во Чанчанка по потекло, ова е во Ризари, некаде 60-ти, веројатно 8-9-та. Така. Или 70-та. Да, тука имам некои 3-4 години, 4. Сигурно, значи веќе е 70-та година и неизоставниот гердан околу врат. Така. На неколку наврати ги споменавме вашите средношколци на кои што ја давате инспирација и мотивација, па оваа фотографија исто од вашиот профил со, верувам, генерација која што одамна има заминато, бидејќи беше фотографија од 2016, ако не се лажам. Да, ова е мојата прва генерација, Д4В, поздрав на јубави мои. Каде и да се сега? Стигна, веќе ми стигна неколку честитки од нив утринава. Ме радува. Да, и прекрасни деца. Ги обожавав. Колку е тешко да се задржи вниманието на денешните генерации, бидејќи сите знаеме колку во ова дигитално време се некако... Па и моите предавања се дигитални. Одлично, супер. Да, да, да. Моите предавања исклучиво одат преку PowerPoint, со визуализации, со видео. Значи ги следите трендовите. Да, да, да. Супер. Да речеме постигнувањето одат преку TikTok, се прават кратки видеа. Така, да. Така. Следна фотографија. Ова е Македониум пилинце, ова е Загреб, моите обуки за очачарство. Ми рекоа, јас како господја треба да бидам во бело, додека тие се во црно, на еден од крововите во Нова Горица беше тоа. Така. Пилинце, да. Така. Едукацијата која што е пред точно 9 години, за истата зборуваме, така? Да. Да, да. Да, ова е веќе праксата, каде што јас, независно од предавањата, независно од испитите, си полагав пракса. И како се прави атест на оджак, со ова е фирмата ДИМ. Фирмата ДИМ, да, Нова Горица. Споменавте на неколку наврати дека сте и архитект, па и едно интересно архитектонско издание кое што зашто станува збор на оваа фотографија, како да го држите во вашите раце. Така е самата фотографија. Ова е Бразил во Рио де Жанейро, музеј на современа уметност.
мојот омилен архитект Оскар Нимајер. Син ми беше во Бразил на мастер. Импозантно дело. Та е импозантно, иако и Бразилија беше нешто што е фантастично. Шри-Ланка се впишува во вашата животна патека, така да, за жал, не знаев која фотографија да ја издвојам, за да можеме да зборуваме, а верувам дека ќе треба многу да се зборува за тоа. Од Бразил малко да ве преселиме таму. Шри-Ланка беше, убога ми, одамна. Неколку години поминавме таму, во тој момент бевме единствените македонци воопшто во земјата. Јаков си го учеше средното училиште, Шри-Ланка ја познавам како што ја знам Македонија, секое градче, секое патче, секое... А па и некои од Слончињата ги познавам, крокодилот так. Од лагуната, за добро утро, за... се поздравувавме пред работа. Така, убаво е кога имаме животно искуство надвор од границите на нашата земја, ни дава пошироко. Уште една ваша фотографија, зашто станува збор на истата? Промоција на... Да, ова е промоцијата. Да, јас сум автор на книга поезија и книга проза. Така, моравме да го издвоиме и ова. Да, ова беше промоцијата. Автор сум и на учебници. Едната е веќе во печат, каде што сум коавтор, и две кои што ми се авторски, кои што јас ги користам веќе во наставата, меѓутоа се уште не се официјално издадени од МОН, меѓутоа се одобрени. Така, нарадува на вистина. Уште една фотографија, мислам дека има од истиот настав. Да. Да, да. Господинот Мило Ѓоргиевски. Да. Слагена Ставревска, исто писател, и јас малку збунка целата. Верувам. Чувството да се направи, да се издаде нешто и да се врами во книжевно дело, верувам дека е импозантно и дава посебни чувства. Да, тоа беше доста емотивен момент, емотивни години за мене, каде што односите со синот, со останатите, околината и така натаму изроди многу поезија. И сум го заборавила ова. Ете. И последна фотографија од оно што македонската јавност може би највеќе ве препознава, единствена жена оджачар. Верувам дека и ова е фотосесија креирана за истот. Да, ова беше пред неколку години. Жени кои што ја одбележале деценијата и жени што ја одбележале векот, нешто така беше. И бев тотално изненадена кога ме поканија, кога одлично се забавувавме на фотосесијата, пошто го работеа студенти на факултет за фотографија. И така, баш се забавувавме, баш беше смешно. И дечките беа... беа... Убаво е кога се дава признание, така да, ете, ви благодарам што не се налутивте за изборот на фотографија што ви го направивме и се надавам ви се допадна. Воопшто, видете ме каква сум цела насмејана. Ме радува, на вистина. Господине Ласко, работите за светот. Македонија може би се уште државно ви нема дадено признание, но медиумите ите како знаат да ви дадат признание за оно што го работите. Го споменавме ракописот, па би започнала и со... не со ракописот, со оно што не го споменавме, го изоставивме. Парите. 200 денарката и 2000-арката, на кој што стои вашиот подпис. Народна банка може би јавно ви нема дадено признание, но затоа Швајцарија како држава, која што сите знаеме која и колку вреди, ви има дадено признание во вашите раце. Да ги погледнеме и фотографиите на тема пари кои што ни ги испративте и да го прокоментираме оно што е ваш печат. Овие фотографии што ќе ги проследиме се фотографии всушност од работните верзии. И оваа верзија на парата не е финална, него така. Оваа верзија, туку оваа верзија е една од работните што јас ги пробував пред да понудам конечно решение. Значи гледате по апликацијата на теракотната икона, ова е сосема друга икона за разлика од таа што е на вистинската 200 денарка. Така. Ви имали некој дадено 200 денарка или 2000-арка за да им се подпишете дека ваш печат стои на истото? Па ми има дадено само еден човек. Така. Вработен во Пилјара каде што живеам. Така. Таму и таа си ја чува 200 денарка. Браво. А да, заборавив и берберот кој ме шиша. Браво, браво. Бидејќи вие знаат одблиску вашата приказна, верувам.
Еве, 2000-арката која што зборувам. Ова е исто така едно решение од работните верзии. Значи, ова не е покажано до сега, ексклузивно го гледаме. Ви благодарам. Овде е верзијата, задната страна гледате дека е сосема друга на 2000-арката, исто така и предната страна, каде што девојката со носијата е овде поставена хоризонтално, додека во финалната верзија е вертикално. Овие се работни верзии кои ги работев пред да понудам конечно решение. А која е девојката? Девојката е базирана на слика од Олга Малахова, тоа е руски сликар, иначе носија од Прилепско поле. Она пред Втората светска војна се движела низ селата низ Македонија, се шетала со колешка нејзина исто така и била импресионирана од народните носии, правела слики кои се чуваат денес во музеот на Македонија и една од тие слики јас искористив како база за изработка на апликација на 2000 денари. Така. Ова се елементите, значи од левата страна се гледаат вистинските елементи како изгледаат фотографиите од нив, а десно се обработките со таа специјална техника за да можат да се аплицираат на парите, на банкноти. Мора специјално да се обработат со така наречен engraved style за да бидат аплицирани. Ова е исто така една многу интересна споредва, затоа што на левата страна ја гледате вистинска фотографија од предметот. Тоа е една чаша и ова е внатрешниот дел на чашата, чаша или пехар, така да кажеме. Во природа ова е многу мало. Изгледа вака, колку, мислам, споени две раце. Меѓутоа, импресионира начинот на кој е тоа обработено. Со оглед на времето која се работело, ова е се работено во злато и рачно е направено, а од десната страна е мојот цртеж врз база на ова фотографија. Да. Кој е искористен, цртежот десно е искористен за апликација на задната страна на 2000 денари. Представува две рајски птици кои пијат вода од изворот на животот. Така да има многу, многу убава, многу позитивна символика тоа што е искористено како апликација на нашите пари. Воопшто кај нас не недостасува такво културно-историско богатство кое можеме да го аплицираме на елементите така за секојдневниот живот кој ги употребуваме. Ова е начинот како сум употребил елементи за да ги вметнам во дизајнот на парите. Значи, сосема лево, ова е генезата на тој символ, сосема лево е предметот кој е искористен за оваа апликација, а како одиме десно, ја покажува тоа генезата како е до крајниот ефект кој е презентиран таму. На парите, мислам, аплициран. Ова спаѓа во една од заштитите на нашите банкноти. Иначе, банкнотите имаат околу 24 заштити. Така. Некои се познати на јавноста, некои не се познати на јавноста. Не ни треба да бидат познати, да, за да може да само оние кои што умеат и работат. Да, иначе, банкнотите имаат подпис мој, кој е скриен. Така. Не го знаат, никој не го знае каде е подписот скриен. Го знае само мојот син, затоа што и он ми помагаше во дизајнот на банкнотите и има подписи од нас двајца кои се, ете, остануваат тајна. Така. Скриени, наши. А ова е оригиналниот цртеж кој е употребен за апликација на банкнотата. Ова е рачно цртано, за разлика од повеќето денешни банкноти. Ваквите ефекти се работат дигитално. Мојот пристап беше дека ако нешто што е направено дигитално, тоа може да се повтори, затоа што дигиталното подразбира внесени параметри кои можат да се повторат. Меѓутоа, јас го нацртав рачно, комплетно целиот цртеж. Така да многу е тешко рачно да го повторите оно што еднаш сте го направиле, да повторпат го направите, а да изгледа исто. Така да една од ретките банкноти која содржи оригинален рачно цртан цртеж е нашата 2000-арка. Ова е моје предлог решение за метални монети, кое не е усвоено, меѓутоа е предложено од моја страна, требаше вака, според мојот предлог, да изгледат монетите од 50 денари. Така. Кратко ни е времето, тука некаде ќе ги затвориме фотографиите за
парите, бидејќи навистина треба да ви се посвети цела емисија за она што го имате направено и да се направи посебно издание, бидејќи како велат, ние менуваат историјата и културата, бидејќи малкумина ја знаат и ја познаваат. А она што вие го говорите, го имате имплементирано во нешто што значи и култура и трајно наследство. Благодарам. Така да, од овие фотографии, кратко ќе се преселиме на раци, бидејќи навистина и тука имаме многу што да споделиме. Така. Типографија. Што да. Значи типографијата? Па типографијата всушност значи визуелизација на она што ние го зборуваме. Така. Значи со целата почит кон јазикот, јазикот треба на некој начин да го напишеме, да оставиме трага. Така. А всушност тоа е типографијата. На оваа фотографија гледаме дека ова е инсерт од страницата на Adobe, најголемата светска софтверска компанија. Јас со гордост можам да кажам дека мои фонтови се вклучени во библиотеката на Adobe и овој фонт содржи автентични македонски кирилични букви. И точно тоа ме прави горд и она што Adobe го препозна, ја препозна македонската кирилица и ја нуди како пакет во кој е вклучена и таа со сите останати светски фонтови, значи е рамноправно третирана. Ме радува што некада Македонија е рамноправно третирана. Да. Ова е светската страница типографика која е посветена на оценување и класификација на фонтови кои се изработени во текот на годината. Во 2016 година мојот фонт Клон беше класифициран меѓу првите 20 најдобри фонтови во светот. Така. Значи, таму не даваат награда прва, втора, трета, него рангираат 20 фонтови, така, меѓу кои беше и мојот фонт Клон. Тука некаде ќе ги затвориме и овие фотографии, бидејќи на вистина вела треба да се посвети цела емисија за да си ја знаеме и познаваме културата. Така да кратко и да погледнеме низ вашата животна историја. Еве, госпоѓата Јасмина ни покажа од Кочани. Каде е оваа фотографија? Оваа фотографија е во Врњачка бања. Јас имам 5 години и тогаш живее во Ресен. Јас сум роден во Ресен. И тогаш, нели, како сите деца, сакавме да бидеме као бојци. Така. Па еве, јас сум пробал како тоа изгледа. Ова не се вашите деца, ова се вашите да, внуци. Да, ова се моите внуци и мојата сопруга. Да, јас сум многу горд дедо. Уживам во секој момент поминат со нив. Ова се Срна и Тео и мојата сопруга Душка. Прославуваме роден ден тука, па дувавме свеки заедно. На кои што децата најмногу се радуваат. Е, ова се моите деца и мојата сопруга. На одмор нудиме здрава храна. Тука е моето семејство. Јас, мојата сопруга и моите деца, Еми и Томи. Планинариме. Огромен поздрав до вашата керка Еми, која и приватно ја познавам и верувам дека креативноста е во вашето семејство. Ке ги затвориме некаде фотографиите тука, бидејќи треба да погледнеме и од господинот Ангелов, оно што тој ни го има споделено, но за вас ке започнеме со видео. Бидејќи за еден актер да го опишете и да го доловите, треба да го...
чекаш на двор. Ја случајно тука поминува се. Сакаш да те прашам дали сакаш... Дали сакаш утре вечер јас и ти да излезе. Да? Гледа колку се може да влезете и да одиграте импресивни улоги. Пет плюс фамилија, Златна петорка, Преспав, Година на мајмонот, Јужен ветар, Трето полувреме, Тврдокорни. Низа улоги во кои што ако требаше да ни пратите фотографии, како и за господинот Ласко и за вас, ќе треба една цела емисија. Утрешија сака да ве прашам, колку пати ја снимавте сцената со чадорот? О, многу, да. Ама чадорот имаше сунгер внатре, така да не Среќа имало сунгер. Да, го правевме да не боли толку. Ама да, многу пати ме удира. 7-8 дена го снимавме тој филм, така да не ги броев ударите. Од сите улоги до сега одиграни, која ви е најдрага? Или може би е неблагодарно да се постави па, исто немам, до прашање? Или немам, може би најтешко да се влезе во очивлите на тоа што треба да го одиграте? Немам, искрено. Не можам да издвојам некоја улога која што ми е најдрага, затоа што многу се, многу улоги. Можеме да зборуваме за кои не ми се драги улоги, кои многу лошо сум ги изиграл и сум ги зезнал, сум ги утнал, ама не е добро поминале во јавност. Па да, обично да, и не ги знаете тие. Тоа што не е добро, тоа што не проаѓа добро, не ни си го наоѓа јавноста. Не си го наоѓа патот так. До јавност. Убаво е да сме самокритични во работата, убаво е да сме критични кон тоа што го правиме, но најголема поддршка е семејството. Па да го покажеме и вашето семејство, за кое што малкумина во јавноста го знаете, имаме неколку фотографии кои ги издвоивме од вашиот Facebook профил. Да, тоа е синот, мојот постар син, таа е стара фотографија, сега е скоро, сега е колку мене, буквално. Поголем е од мене. Да, Јаков синот. А студент се занимава со музика, си го гази својот пат и ме гледа сега, го поздравувам. Има ли некој од вашите синови аспирација да стане актер? Па, мислам не. Се обиделе, големиот син играше во некоја серија и малиот син играше во некои кратки филмови. Мислам дека не. Не им треба тоа. Дали станува збор за истиот Јаков, кој што заедно со вас 2012, ако не се лажам, на градскиот... Не, тоа е малиот. Што? Мислам дека е малиот син. Мислам така? Дека е Андон. Може би Андон, грешам. Андон колку години има денес? Па, 2009 е роден, значи тоа е Андоне. Таму имал 3 години, а сега има 14 години. Нас. Завршува 9 одделение. Тоа е на училиште, не ме гледа. Така е, на училиште се во моментот. Да. Џим Кери, ваш омилен или... Не. Нешто што случајно на патување? Да, ова е негде, мислам, во Лондон. Мислам дека е во Лондон. Дланките така. Запечатани да, во... Да. Ете. А
и комплетно семејна фотографија, малку постара, во времето на ковид, кога маските станаа некако секојдневие за сите нас. Да, но, да. Тоа и вашата сопруга и вие, и вашите деца. Да, Евдокија, ја поздравувам. Да, ова е семејна фотографија, мислам дека сме во Македонскиот народен театар, ако не се лажам. Да, некоја представа може би гледавме, да. И морав да ја издвојам оваа фотографија, бидејќи имаше, да, може би, најголем број на коментари под фотографијата, бидејќи само еден збор стои на истата, гордост. Па да, да. Тоа е синот Јаков, студира виолина во Германија и тој си го оди својот пат со виолината од своите 5 години. И тоа, го поздравувам многу, се гордеам, не само што се гордеам, туку знам дека ќе ме помине и веќе ме поминал во многу работи. Тоа е најубавото кога нашите деца ќе станат погласни и подобри од она што сме како родители, значи дека сме успеале да го направиме тоа на најдобар можен начин. Веќе сме кон крајот на што значи утринско дружење, па би сакала сите да упатите една убава порека за нашата публика и секако да ги поздравите вака. Еве, да започнеме со госпоѓата Јасмина. Бидете срекни, насмејани и сакани. Многу едноставно, многу едноставно. Господине Ласко? Па, да искористам приликава на сите дами да им го честитам празникот денешен и да им посакам на сите да ја користат македонската кирилица, затоа што на тој начин само ќе успееме да ја сочуваме и да ја скриеме од заборавот. Така. Не само кирилицата и македонскиот јазик да го сакаме. Апсолутно, едно без друго не може. Значи тие се поврзани. Така. Она што го зборуваме треба да го напишеме. Така. Игор. Па да ја наоѓаме убавината, љубовта во секојдневниот живот, да бараме позитивни работи, да шириме убава енергија. Што да кажам друго? Среќен 8 март. Убав ден. Луѓето, апил имам до сите да одат повеќе во театар. Која театарска представа сега ја играте во моментов и актуелна во драмскиот театар? Па играме многу представи. Еве, јас играм во три представи моментално. Мојот маж, Странци и Фирма. Утре имам представа во Македонскиот народен театар. Сабота две представи имам од 11 и од 6. Детска представа со 5 плюс бендот сме, направивме многу убава представа. Во моментот работам уште еден проект кој што се уште не кажувам што е, како е, во почетна фаза сум, ќе биде нешто многу интересно, нешто што многу ми значи, наскоро ќе се објави тоа. Тоа. Одлично, се убаво кажано, се надевам дека и убаво ви беше чувството и дружењето. Јавно ви благодарам за прифатената покана и што денеска издвоивте време и внимание да бидете со нас. Благодарам и јас. Благодарам. Беше задоволство. А се надевам дека и нашите гледачи со задоволство ја го проследија она што денеска го подготвивме. Ве упатувам да пазарувате во стокомаркетите, може би да одберете сончогледово масло од 1 литар, масло богато со витаминот Е, без додаток на палмино масло, златеникава боја, без мирис, која секоја капка ја претвора во магија. Или пак од тестенините, може би да ги поставите на вашата трпеза. Природата е главен фактор за извонредниот квалитет на нашата паста, директно од Сицилија, висока квалитетна италијанска паста во вашите домови. Тестените од дурум брашно, исклучително колистејки ги само сицилијанска пченица. Водата за тесто е она што тече од изворите на Етна, позната по својата чистина. Сицилија е главната карактеристика за тестените. Ве однесавме во Сицилија, ве однесавме во многу релации, но сепак останете во вашиот дом и не менувајте го каналот, бидејќи канал 5 секогаш за вас го презентира најдобрата.